Водостопанство Брегалница ја заврши наводнителната сезона за оваа година преку хидросистемот Брегалница. На 13 септември се затворени испустите од акумулацијата Калиманци, што значи дека водата не се дистрибуира преку десниот и левиот магистрален канал. Според одговорните во водостопанство, наводнителната сезона е започната со 78 милиони кубици вода во Калиманци, за сега во неа да останат 15 милиони. Тоа значи дека само од езерото, без во меѓувреме акумулираните количини, на водокорисниците за наводнување им се испорачани над 60 милиони кубни метри вода. На крајот на наводнувањето во водостопанство Брегалница се задоволни од тоа како е реализиран планот, бидејќи сите подсистеми и полиња ги добиле планираните количини вода. Инаку, значајна улога во целосно реализирање на наводнителната сезона одиграа обилните врнежи во јуни и во јули, кои овозможија зголемен доток во езерата, но и неколкудневен прекин во испораката на вода.